Дневник на телеканал А1 на последниот ден од оваа работна недела. Еве ги настаните кои го одбележа денешниот ден на југоистокот и Македонија. Нови 10.000 вработувања е планирано да се реализираат со мерките и програмите од оперативниот план за вработување за оваа година. Владата предвиде 14 милиони и 200.000 евра или 2,6 милиони евра повеќе од лани. Во Струмичко продадени 1800 тони тутун по просечна цена од 198 денари. Наредната реколта очекуваат поголем интерес за производство на оваа индустријска култура. За Дојранското езеро се уште не постои мониторинг станица, па засега за неговата еколошка состојба се објавуваат информации и анализи кои оделно ги прибираат различни институции и организации. Започнуваме со дневникот. Нови 10.000 вработувања е планирано да се реализираат со мерките и програмите од оперативниот план за вработување за 2017 година, за што се предвидени 14 милиони и 200.000 евра или 2,6 милиони евра повеќе од лани. Од вкупниот број планирани нови работни места, најголем дел или околу 5.000 се очекува да бидат креирани преку проектот Македонија вработува 2. Владата предводена од ВМРО-ДПМНЕ го усвои новиот оперативен план за активни програми и мерки за вработување, преку кои ќе се креираат најмалку 5000 нови вработувања, при тоа не сметајќи го ефектот од вработувањата кои што доаѓаат преку мерката Македонија вработува 2, со кој потенцијалот е околу 10.000 нови работни места, напиша на својата Facebook страна претседателот на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски. За спроведување на оперативниот план кој опфаќа широк спектар на можности, како што се програмата за самовработување, обуките, грантовите, поддршката за брзо растечките компании, нови работни места во микро и макро предпријатијата, практиканството и низа други инструменти ќе се инвестираат 14,2 милиони евра. Сите невработени лица кои се евидентирани во Агенцијата за вработување како активни баратели на работа имаат пристап до услугите и програмите односно мерките за вработување. Намалувањето на невработеноста, отварањето на нови работни места и создавањето на едуциран и квалификуван кадар за потребите на пазарот на трудот се активности кои се на врвот на стратешките приоритети на владата на Република Македонија. Со спроведување на низа на комплементарни економски политики, програми, проекти и мерки, владата на Република Македонија создаде услови и поттикна отварање на над 168.000 нови работни места во стопанството и со тоа невработеноста по рекордно високите 38% во 2005 година успеавме да намалиме до рекордно ниските 23,4% според податоците од третиот квартал во 2016 година. Дополнително, со овој оперативен план, со сите инструменти, ќе бидат опфатени 15.000 невработени кои се млади лица на возраст до 29 години. Овој оперативен план нуди и помош и поддршка на малите и средните предпријатија за проширување на своите капацитети и ниво на надградување. Во изминатиот период, односно од 2007 до 2016 година, беше доста успешно спроведувањето на годишните оперативни планови, при што повеќе од 100.000 невработени лица земаа учество, а од нив 43.400 се вработија и се уште се во работен однос. Донесувањето и спроведувањето на овој оперативен план е уште една обврска од нашата изборна програма која ние ја исполнуваме. Во планот се опфатени сите старосни групи на граѓани кои активно бараат работа, како и социјално ранливите категории на граѓани. Особен фокус во реализација на овој план е ставен на младите до 29 години, чие учество ќе биде околу 30% во сите мерки, а продолжуваме и со тенденцијата во сите мерки да има равноправна застапеност и на женскиот пол. Владата на Република Македонија како врвен приоритет ја постави борбата со невработеност. Таа борба продолжува и ќе трае се додека не се оствари нашата цел, а тоа е секој граѓанин да добие можност да работи. Нашата обврска е да креираме нови можности, нови работни места и се додека ВМРО-ДПМНЕ ја има одговорноста пред граѓаните, тоа ќе продолжиме да го правиме, трудејќи се и борејќи се до последниот атом од силата за подобра иднина на секој граѓанин. Ние продолжуваме напред. Ние продолжуваме да работиме за сите граѓани на Република Македонија, пишува Груевски на социјалната мрежа Facebook.
Според измените на изборниот законник од 2014 година, локалните избори треба да се одржат годинава во првата половина на мај. Но во услови кога се уште не е избран председател на собранието кој треба да ги распише, а доколку тоа не се случи, можно е пролонгирање на овие избори. На помалку од еден месец пред последниот рок за распишување на локалните избори во Македонија, во партиските штабови се подготвуваат кандидатите за градоначалници и советничките листи. Од ВМРО-ДПМН и од СДСМ веќе објавија јавен повик за сите заинтересирани, но во услови кога се уште не е избран председател на собранието кој треба да ги распише, а доколку тоа не се случи, можни се пробивања на роковите. Доколку изборите не се распишат до предвидениот рок, собранието треба да донесе одлука за пролонгирање на датумот, но и одлука за продолжување на мандатот на градоначалниците и советниците во општините. Македонија веќе имаше вакво искуство во 2004 година, кога нивниот мандат беше продолжен за 6 месеци, а изборите беа одржани во март 2005 година. Парламентот тогаш донесе измени и дополнувања на законот за локални избори, со што изборите беа пролонгирани. Со оглед на околностите можно е да имаме и ваква ситуација, но парламентот за тоа треба да донесе акт. Инаку од денот на распишување на изборите до денот на одржувањето на изборите не може да помине повеќе од 90 дена, ниту помалку од 70 дена. За да се испочитуваат законските рокови да се одржат локалните избори во првата половина на мај, тие треба да бидат распишани најдоцна до средината на март. Откако не беше постигнат договор меѓу ВМРО-ДПМН и ДУИ за формирање влада, политичката состојба во Македонија уште повеќе се усложни. Иако сите очекуваат дека СДСМ лесно ќе ги собере потребните 61 потписи што ќе докаже дека има мнозинство во парламентот, тоа не се случи. И од СДСМ и од ДУИ доаѓаат различни информации за текот на преговорите. Од СДСМ велат дека ги испратиле на писмено барањата од ДУИ што де факто се толкуваат дека прифаќаат двојазичност, додека пак Ахмети, посредбата со францускиот амбасадор, нагласил дека не се брза во формирањето на владата. Против коалицијата со ВМРО-ДПМН се тројца градоначалници: Теута Арифи, Невзат Бејта и Изет Меджити, кои поради слабите резултати и налетот на беса се пред пораз на изборите. Тоа лидерот Ахмети добро го знае и единствената надежда нов мандат на неговите градоначалници гледа во поддршката од гласовите на ВМРО-ДПМН. Гласовите на етничките македонци може да бидат одлучувачки во вториот круг на локалните избори, ако се знае дека поради составот на населението таму, речиси сигурно ќе се најдат двајца кандидати албанци. За ДУИ како партија би било погубно да ги изгуби своите главни упоришта, како што се Тетово, Гостивар и Чаир. Последните интерни анкети на ДУИ покажале дека БЕС има поголем рейтинг од најмалку 5%, што дополнително оди во прилог на намерата на Ахмети да коалицира со ВМРО-ДПМН. И лидерот на ВМРО-ДПМН Никола Груевски во интервјуто на телевизија Нова нагласи дека од ДУИ предизборното коалицирање го ставиле во контекст на локалните избори. Доколку лидерот на ДУИ не успее пред Централното претседателство да го наметне своите мислење да се продолжи соработката со ВМРО-ДПМН, друга варијанта што се размислува е во мај покрај локалните да се одржат нови предвремени парламентарни избори, а до тогаш со работа на терен партијата да се обиде да ги поврати оние гласови што им ги одзеде СДСМ. Последните локални избори во Македонија се одржаа на 27 март и 7 април 2013 година. Советот на општина Струмица денес ја одржа 50-та седница на Совет. Иако закажана за 11 часот, таа беше пролонгирана за 14 часот и на самиот старт беше соопштена информацијата дека Коста Костадинов, досегашен заменик градоначалник, си дава оставка од функцијата. Според таа одлука, денес, освен 49 точки кои се на дневен ред, треба да се избере и веде градоначалник, за кој советниците расправаа подолго време. Советниците од коалицијата за подобра Македонија, предводен од ВМРО-ДПМН, е незадоволни од фактот што не биле информирани за оставката на Костадинов на време, бара автентичност на одлуката. Додека пак председателот на Советот Јосиф Христов информираше дека одлуката е завршена во рок според сите законски процедури. Тоа е видливо и во имат сите институции пројави во градот на Македонија. Втора работа, разликата меѓу коалицијата во ВМРО-ДПМН и Социјалдемократски сојуз. Зборувате за транспарентност на работењето, за домаќинско работење, а си играме градоначалници. Не може некој да е градоначалник месец или 2 месеци да се штрика и да прави, а после нещо градоначалник, нема ни така стои. Апсолутно не домаќинско. Втора работа, зборувате секретаре за транспарентност. И човечка вежа, зборува дека согласно законот бидејќи имало законска ступка, ќе добива оставка.
Па какво е тоа транспарентно работење на своја ресторан на општина Струмица, кога гледаме законски дупки во закон за спорната нека одлука. Апсолутно не се служуваме и не може да дозволиме така да работи собствено на општина Струмица. Освен тоа, Струмица се напита да работи без градоначалник. Ние виртуелно градоначалник. На дневен ред не е изјавата на Костадин Костадинов за оставка, за констатирана престанок на функцијата за заменик градоначалник. Не е на дневен ред. А цело време говорите за денеска бираме веден градоначалник. На дневен ред вие и ја имате. И одлуката од главата, и предлог. Факт е, тоа е озволиво тоа, не е етички, морално е една личност што представува интерес на граѓаните на општина Струмица. И било која општина. Не е пред такво работење, не може тоа да помине така. Прво, одговорно да за што е етички, а што не е. Не е етички да не се почитува с повод изразбена трговија на човек. Това е моја лично право. Од мој лични лични, известувањето за мојата оставка и дошајето. Стои датата 16.2017. Не знам кој да не ви е јасен, барам почитување на мојата одлука, на лична одлука, сите се легити. И друго, оно што сакам да го кажам, мислам дека пред 15 дена бомбастични делоста на пресконференција, каде најавите преземање на општина Струмица. Почитувајќи го вашето барање, или од таа причина и се ставаме точките на дневен ред, мојата оставка, во тоа што го кажете на пресконференцијата, може да биде само од помош. Да се предложите кандидат за градоначалник и истиот може да се изгласа. Дадовме како што е редот. Вие ни дадовте на самиот почеток до 14 часот и 3 минути. По толку часот ги добивме точка, тоа е известувањето дека Костадин Костадинов не е веќе заменик градоначалник, е советник. Значи, имавте време и излекувате вие на сите промени кои се барат по редот. Никогаш не доаѓаме на самата седница, не сакаме така, тоа е неодговорно. Тоа е реалноста. 49 точки се дадени согласно деловникот, навремено со материјалите, оната како што е пропишено во деловникот. Благодарам. Општина Радовиш го распише огласот за финансиски средства кои ќе бидат одвоени од буџетот за поддршка на спортските клубови во градот. Оваа година за таа намена се одвоени 10 милиони динари. Во општина Радовиш е јавниот повик за финансирање на спортските клубови и здруженија од општина Радовиш, кој беше објавен на 14 и трае до 22 февруари. Упатуваме еден апел до сите заинтересирани и активни спортски клубови и здруженија во општината да го следат јавниот повик и да ги подутват оние потребни документи кои се за јавниот повик. Значи потребна е програма за работа и финансиски план, финансиски извештај за оние средства кои ги имаат користено во текот на 2016 година, доколку имаат решение од Агенцијата за млади и спорт или потврда од конкретната федерација, доколку се надпреваруваат во одреден организиран систем на надпреварување и тековната состојба од Централен регистар. Така да очекуваме сите заинтересирани клубови да ги достават своите документи. Согласно донесената програма за работа за јавните потреби на спортот во општина Радовиш, оваа година имаме предвидено 10 милиони денари за распределба на спортските клубови и поддршка на сите спортски манифестации во општина Радовиш. Она што оваа година ни дојде како новост е тоа што ни се јави дополнителен приватен инвеститор кој се заинтересира за подобрување на самата ситуација и вложување средства во кошаркарскиот клуб Радовиш. Нормално имавме средба со градоначалникот на општина Радовиш, со господинот Главчев од Гевгелија и работите тргнаа на добро, значи со одредени засилувања и тоа добри засилувања правотимци од кошарката од Република Македонија. Подготовките започнаа навреме, веќе се одигра и првото коло во пролетниот дел, каде што ја остваривме и првата победа. Значи моментално кошаркарскиот клуб се надпреварува во втората македонска лига, но нашите амбиции се освојување на првото или второто место и влегување на редната сезона во првата македонска кошаркарска лига, така да тоа ќе биде за Радовиш уште еден прекрасен момент, бидејќи покрај ракометниот клуб ќе имаме уште еден прволигаш, тоа е кошаркарскиот клуб Радовиш.
Ке се развива туризмот на југоистокот од Македонија, акцентот е ставен на Дојранското езеро. Целта на проектот за локална и регионална конкурентност во областа на туризмот на владата на Република Македонија е да се развие туризмот во сите краишта на земјава и не само да се привлечат поголем број на туристи, туку и да се задржат подолго во Македонија. Повеќе за тоа што придонесоа проектите од туризмот во овој регион слушаме во продолжение од разговорот со Дани Јосифовски, советник во кабинетот на заменик председателот на владата на Република Македонија. И анализиравме Република Македонија во изминатиот период за тоа кој сегмент од Република Македонија каква поволност има и кои му се неговите предности, што може да понуди. И наидовме на моменти, например, дека Западна Македонија е поразвиена во поглед на зимскиот туризам, додека Источна Македонија, Југоисточна е поразвиена во поглед на летниот туризам, со оглед на поднебието кое што се наоѓа тука и на климатските фактори. Основна карактеристика на југоисточниот регион е Дојранското езеро, кое што привлекува најголем број туристи и нормално таму се во изминатиот период се остварени поголем број инвестиции, значи би ја споменал плажата која што со Ада Елем ја реализиравме, односно тоа беше крупна инвестиција за подобрување на капацитетот на Дојранското езеро, се извинувам, кој што го подигна квалитетот на услугата, но исто време го издигна Дојранското езеро на ниво на квалитет на кој што туристот очекува да биде. Значи во поглед на езерскиот туризам немаше некои огромни инвестиции во изминатиот период. Со оваа инвестиција, значи околу 27 милиони, се оствари можност да се понуди на туристот да може да доаѓа тука. Моментот од како тоа се реализираше, аналогно на тоа, нормално постојат трендови во туризмот дека ако се развие едно место, се развиваат и останати места наоколу со цел да се обезбеди туристот да може во текот на своето доаѓање да посети повеќе локации. Работевме, односно инвестиравме во реконструкција и обновување, разживување на водопадите што се наоколу, како Смојлянските водопади. Работевме исто така на развој на банскиот туризам, нели концесионирање на бањи наоколу, бидејќи овој регион изобилува со геотермални води. Патиштата веќе ги спомнав, значи тоа е основата за пристапот до самата локација. Овие мерки, значи, се мерки преку кои се остварува можност и локалното население да биде вклучено преку своји активности да создава понатаму, да генерира приходи и екзистенција за самите себе. За Дојранското езеро се уште не постои мониторинг станица, па засега за неговата еколошка состојба се објавуваат информации и анализи кои оделно ги прибираат различни институции и организации. Во тек е одобрување на проект за кој аплицирала општина Дојран и кој меѓу другото треба да предвиди изградба и на ваква станица за езерото. Дојранското езеро се уште нема мониторинг станица со која во секое време сите надлежни служби ќе добиваат прецизни информации за квалитет на водата од повеќе параметри, езерско ниво, температура и слично, а се уште не е објавена ни студија за езерото што е законска обврска. Во општината велат дека се чека на донесување на подзаконските акти од Законот за прогласување на Дојранското езеро за споменик на културата, за да се одреди што точно ќе се работи за заштита на езерото. Од она што го знаеме или односно што е наша директна надлежност и го правиме за подобрување на квалитетот на водата, пред се е прибирањето на отпадните води кои од населените места околу езерото. Во ова сфера би рекол, би потенцирал неколку позначителни проекти кои ги имаме реализирано. Тоа е целосната реконструкција на пречистителната станица и минатата година реконструкцијата на главната колекторска линија, изголемувањето на нејзиниот 3 пати зголемен нејзиниот капацитет за одведување на отпадна вода во пречистителната станица, и тие се две основни од постојниот систем колекторски основни два основна столба за одведување на отпадната вода, а со тоа и заштита на водата во Дојранското езеро. Во меѓувреме, општината веќе отпочнала постапка за добивање заеднички проект со регионот Централна Македонија од грчка страна, поточно со општината Кукуш, кој вклучува и изградба на мониторинг станица за езерото. Реализација или изградба на една мониторинг центар заеднички од македонски од грчка страна, мониторинг центар со кој
би имале реални параметри во секое време за биохемискиот состав на водата, сите оние карактеристики на водата, нивото на езерото и така натаму, со кои ќе имаме прецизни информации во било кое време, а за нас тоа ќе биде мощно значајно затоа што ќе ги елиминира сите оние шпекулации на загрижени екологисти, помали или поголеми експерти и така натаму, затоа што ќе имаме реални информации во секое време кои ќе бидат релевантни. Со овој проект е предвидено и набавка на поголема машина за чистење на дното на езерото и на крајбрежјето. Локалните власти велат дека во текот на овој месец ќе се знае дали проектот е одобрен, а потоа следи рок од 15 месеци за реализација. Најголем дел од буџетот на проектот е предвиден за ставањето во функција на каналот за истек на вода од Дојранско езеро. Заврши откупот на тутун во Струмичко. Според Сдруженијата на тутунопроизводители во регионот продадени се 1800 тони тутун по просечна цена од 198 денари. Наредната реколта очекуваат поголем интерес за производство на оваа индустријска култура. Откупните центри ги затворија вратите, а тутунарите ги наполнија паричниците. Заврши откупот на тутунот во Струмичкиот регион. Според Сдруженијата на тутунопроизводители, откупени се 1800 тони тутун, што е за околу 200 тони повеќе од минатата година. Ова ги надмина очекувањата на тутунарите, кои според бројот на евидентни листови предпоставуваа помало количество тутун. Просечната цена на продаден тутун изнесувал 198 денари по килограм. Имаме продадено или откупено имат фирмите околу 1.800.000 килограми. Значи од ланската година се движиме тука. Приближно. Ние очекуваме помалку, но по-квалитетен тутун, имаме по-добра килажа и така ова година сме со 150 до 200 тони повеќе. Луѓето се задоволни. Има сега заинтересираност е малку поголема, видува дека е добра цената, се дава добра цена, има заинтересирани. Фирмите веќе почнаа со евидентните листови, со имотни листови да вадат. Мислам имотни листови, евидентни листови, за да се прават договори. По ланската проценка имавме 2500 договори направено сега ова година, како што има заинтересирани. Мислиме дека ќе дојдеме до бројка од 3000. Одземањето на дозволата на Струмица табак не се одразил негативно врз откупот. Помал проблем имале производителите на сортата басмак, но сепак останатите откупувачи ги купиле сите килограми. Сојузот на тутунарите и сдруженијата заедно реагиравме до министерството, така што министерството излезе во пресед, ги повика останатите фирми кои што излегува како да кажам, кон самите производители кои што имаат склучено договор и им го одзедал целиот тутун, тука се појави еден мал проблем за производството на басмак, некој тутун кој што само остумите табак го склучуваше и го взимаше. Сепак са Битула и Алијанса и секи тие три фирми го откупиат целокупниот тутун. Задоволството е обострано, како на производителите, мислам, тие што има склучено со Струмица табак, се е откупено, нема ништо останено ни килограм. На ниво на Македонија откупот на тутунот е во завршна фаза. До вчера преземени се 24,4 милиони килограми, а просечната цена е 196,80 денари, соопшти денеска директорот на Државниот инспекторат за земјоделство Цветан Трипуновски. Крајниот рок за откуп на тутунот е 15 март 2017. Според производителите, родот е со одличен квалитет, поради што и цената е повисока, а субвенциите изнесуваат 60 денари за произведен килограм тутун. По повод 25 години независна Република Македонија, Државниот архив на Македонија и Музеот од Гевгелија организира изложба во Уметничката галерија АМАМ. Изложбата содржи 21 ПВЦ банер на кои преку представените документи и фотографии, почнувајќи од осамостојувањето и прогласувањето на независноста на Македонија, следат настаните кои се случуваа во изминатите 25 години. По повод 25 години независна Република Македонија, Државниот архив на Република Македонија и Народната установа Музеј Гевгелија организираа изложба во Уметничката галерија АМА.
Изложбата содржи 21 ПВЦ банер на кој преку представените документи и фотографии, почнувајќи од осамостојувањето и прогласување на независноста на Република Македонија, се следат настаните кои што се случуваа во наредните 25 години, како меѓународна соработка и признавање на Република Македонија, монетарно осамостојување, формирање на АРАМа и други политички општествени достигнувања и успеси во културниот и спортскиот живот на Република Македонија. Изложбата која што ја имаме пред нас посветена е врска со 25 годишнината од независноста на Република Македонија. Колегите од Државниот архив, односно авторот на оваа изложба, колешката магистар Дора Жукова, смогнаа сили со останалите колеги да ја концепираат изложбата, да ги прикажат најинтересните документи од случувањата во Република Македонија од осамостојувањето па до доминантната година. Во банерите кои што ви гледате, може би зарекало се малку, меѓутоа цениме дека се доволно за да може посетителот да направи една ретроспектива за сето тоа што се случуваше во минатите 25 години во Република Македонија. Државниот архив во соработка со Музеот од Гевгелија и со општината ќе организира историски час во училиштата со цел младите генерации да се запознаат и да имаат појасна слика за сите настани кои што се случувале во текот на 25 години од осамостојувањето на Република Македонија. Остануваме во Гевгелија. Граничниот премин Богородица е в зони на македонско-грчката граница по 18-дневна целосна блокада од страна на грчките земјоделци, од утрово е делумно деблокиран, изјавија за МИА од дежурната полициска служба на граничниот премин Богородица. На грчка страна тракторите се уште стојат на местото каде што беа поставени, но таму нема луѓе и едната лента од меѓународниот автопат е слободна за сообраќај на интервентен превоз од страна на автомобили и камиони. Официјално се уште течат преговорите на грчка страна со земјоделците, кои треба да одлучат дали во текот на денот целосно ќе отстранат блокадата на автопатот Скопје-Солун и ќе преземат други мерки за изразување на нивниот револт откако не им успеа преговорите со грчката влада. И за крај од овој дневник да ги проследиме и вестите од светот и регионот. Прва соло пресконференција на новиот американски претседател Доналд Трамп се одржа вчера во Белата куќа. Во текот на час и половина тој ги обвини медиумите, судството и демократите дека го спречуваат успехот на неговата акција. Новата администрација функционира како добро подмачкана машина, вели Трамп, и покрај тоа што неговите први чекори во Белата куќа се проследени со протести на милиони луѓе. Судството го блокираше неговиот антиимиграцијски декрет и неговиот личен дипломатски советник мораше да даде оставка. Трамп тврди дека наследил хаотична ситуација. Од тие причини, вели тој, јас сум тука за да ја пренесам мојата порака директно на народот, бидејќи голем број новинари во нашата земја нема да ви ја кажат вистината и нема да ги третираат луѓето како прекрасни со почита што ја заслужуваат. Новинарите се на ниво на нечесност кој е вон контрола, ги повтори тој, по кој знае кој пат зборовите од кампањата ја нападна елитата на земјата, која главно живее на западната и источната обала, кои живеат во нивниот свет и не ја разбираат вистинската Америка. Најмладата држава во светот, Косово, денеска одбележува 9-та годишнина од самостојувањето. Но како и многумина во земјата, така и младиот Назим Ахмети не мисли на празникот, туку на страдањето од невработеноста што во Косово е застапена со дури 60% кај младите луѓе. Се борам секој ден за да им дадам леп на детето и жената, наведе Ахмети, кој секојдневно со часови чека на студот некој да го ангажира за работа во текот на денот. Во 2008 година албанското население на Косово со радост го прослави едностранното прогласување на независност од српската доминација.
Председателството на владеачката Српска напредна партија денеска ја одби понудата на актуелниот српски председател Томислав Николич упатена кон Александар Вучич околу поддршката на повторната кандидатура за председател на државата. Томислав Николич и покрај противењето на премиерот сакаше и втор председателски мандат, со што предизвика разногласие на српската влада. Изворите велат дека забелешката на Вучич била во тоа што неговиот сопартиец својата одлука не му ја соопштил прво нему, па на тој начин тој нема намера да му се јавува, како што и не очекува Николич да му се јави, оти повеќе не го интересира, пренесува Белградски блиц. Метрото, трамваите и електричната железница во Атина денеска нема да се движат од 12 до 15 часот поради предупредувачки протест на вработените во овој вид на транспорт. Тие се противат на приватизацијата во градскиот транспорт, соопштуваат грчките медиуми. Во својата порака персоналот го повикува министерот за транспорт да го повлече мандатот и амандманот на закон за давање на концесија на средства во атинското метро. Ви благодарам на вниманието со кое не следевте. Останете и понатаму со А1. Пријатно.